Со оглед дека денеска, 15 март, истекува рокот за поднесување на годишна даночна пријава за персонален данок на доход за приходите остварени во изминатата 2016 година, даночната канцеларија Крива Паланка, како и сите останати во земјава, ќе работи до 20 часот. Оттаму информираат дека заклучно со вчера, односно 14 март, поднесени се 3809 пријави, а во текот на денот се очекува пријава да поднесат уште околу 500 даночни обврзници. Минатата година даночна пријава за персонален данок за 2015 до Кривопаланичкото даночно оделение поднеле вкупно 4955 лица. Годинава сите пријави во законскиот рок биле поднесени лично во шалтерите, иако постои можност и за електронско поднесување на пријавата.